Пакетот број 1 на Руенит во стечај кој беше продаден на аукција, а за 1,5 милион евра го купи конзорциумот Кинг Инос и Офис Експрес од Кочани, со работа ќе почне од 1 јуни. Прв со работа ќе започне одделот за репарирање квачила, термичка обработка на делови и ковачница, а потоа ќе стартува и производството на делови, спојки за автомобилската индустрија. Почетниот број на вработени ќе биде негде за почеток 120 вработени, а проектирано е негде до 340 да стигне. Во реконструкција на машинскиот парк и обнова на инфраструктурата, компанијата Кинг Инокс Автомобиле ќе инвестира 350.000 евра сопствени средства, со што ќе се произведуваат спојки и други делови за автомобилската индустрија во Инокс. За почеток, Руен Инокс Автомобиле ќе го вработи целиот стручен кадар од поранешната индустрија Руен со цел да се раздвижи производството. Понатаму планира освојување на пазарите и вработување на нови и млади стручни кадри.